Фирмата Еко Клуб е во собственост на Сашо Јанакиевски, многу близок соработник на Никола Груевски. Сашо Јанакиевски, собственикот на Еко Клуб, беше поставен за директор на унгарски трговски куќи овде во Скопје. Сашо Јанакиевски е почесен конзул за Македонија на унгарскиот премиер Виктор Орбан. Премиерот кој му даде азил на Никола Груевски.